Растот на минималната плата, почитување на општите колективни договори и растот на платите во јавниот сектор биле главните теми на разговор на двучасовната средба помеѓу синдикатите и премиерот Христијан Мицкоски. Владата нема проблем со покачување на платите. Проблемот е со останатите синдикати. Ова го соопштија од Сојузот на синдикати на Македонија по средбата, поздравувајќи го чекорот на премиерот да седне и да разговара со нив. Позитивно е велат што преговорите ќе продолжат, но разочарувачки е потегот од работодавачите кои се повлекле од разговор. Тие остануваат на барањето за минималец од 500 евра, а од утре очекуваат средби со сите пратенички групи за да разговараат за растот на платите. Во наредниот период продолжуваме да разговараме за растот на платите. И од страна на владата беше истакнато дека владата во овој момент не е против зголемувањето на минималната плата, а се разбира дека разговаравме и за зголемување на останатите плати во јавниот сектор. Владата тоа што го истакна е дека во овој момент не е спремна да ги субвенционира придонесите, но затоа понудивме неколку чекори. Вториот чекор е владата да ги ослободи од плаќање придонесите, имајќи во предвид дека на таков начин ние преку ДДВ-то ќе ги вратиме парите повторно назад во буџетот. Од средбата како позитивна вест доаѓа и дека УПОС информираше дека ги ставиле во мирување протестите, затоа што административците ќе ги добијат бараните 30% за додатоци за плати. Договоривме да тие 30% додатоци на плата ги добиеме на неколку рати, ако можам така да кажам, во рок од 4 години, а покрај тоа, пак потенцирам, додаток на плата, не покачување на плата, а сите вработени во овие институции кои протестираа, секој мора да се добиваат усогласување на плата, дали ќе биде тоа со пораст на просечно, дали ќе биде со пораст со минималната плата. Денеска премиерот извести дека владата е спремна до крајот, до почетокот на мај месец или средина на мај месец тие колективни договори да бидат потпишани. Сепак остануваат синдикалните превирања, најмногу околу општиот колективен договор. Од страна на КСС беа отфрлени обвинувањата од ССМ дека тие се против работничките права и покачување на платите. Бара да се репреговара општиот колективен договор, а растот на минималецот да не е популизам како што велат барале од Сојузот на синдикати на Македонија, туку да има решение кое ќе донесе покачување на сите плати. Беше понудено онаму каде што останаа неусогласени платите или ненивелирани. Во следниот период, покрај ова нивелирање што е со минималната плата, од 1 мај да добијат уште поголемо нивелирање, тоа се управите, царината, министерствата од 7% и тоа да потпишеме спогодба каде што ќе биде во следните години уште 5 и 7%, со што можат да се нивелираат платите онаму каде што немаме. Она што ССМ го бара е популизам, покачување само на 50, 60, 70 илјади работници во државата на 30.000 денари. Преговорите за минималецот треба да продолжат на следната седница на Економско-социјалниот совет, која треба да се одржи веднаш по утврдување на репрезентативноста на синдикатот. Очекувањата се дека комисијата тоа ќе го направи уште утре.